На место Дуи итно да го разреши Беки Мнезир од партијата и од која било функција. Таа само се оградува од неговата постапка, обидувајќи се да го заштити. На место Дуи да действува за разрешување на сите директори во МНФ, таа молчи и се обидува да ги спаси, иако пред три дена во опасност беа доведени 30 на авиони и стотици патници. Дуи не се грижи за граѓаните ниту за безбедноста во институциите кои се меѓународно поврзани како што е МНФ. Туку се грижи само за позициите каде што нејзините партиски војници земаат високи плати и тендери. Дуи денеска го штити Беки Мнезири, кој зема 3000 евра плата од МНФ, иако медиумите пишуваа дека 7 години не оди на работа. Дуи го штити другиот директор на МНФ, Хасим Деари, бидејќи тој зема плата над 3000 евра.